По повод патронниот празник на Македонската православна црква Свети Кирил и Методи во Чикаго беше организиран тридневен настан со спортска и културна манифестација. Штипскиот уметник Драган Гелев, кој живее во Швајцарија, беше гостин со неговите уметнички дела. Беа изложени 20 слики кои се продадоа во рекордно време, а средствата беа донирани на самата црква. Штипјани дојдоа да го поддржат Драган, каде имаше штипска вечер на самата изложба, проследена со коктел забава. Исто така, децата кои го изучуваат македонскиот јазик во рамките на самата црква имаа приредба со македонски песнички рецитал. Играорците исто така зема учество во програмата со изведба на македонски фолклорни песни. Велат, домот е таму каде што си има ги своите. Ја не сум свој дом, но си има ги своите, значи, и ова е еден од моите домови во светот. Исто како и вас. Ве поздравувам сите, чувајте се, Македонци, каде да сте, убаво е вака се собираме за убави работи. Драган е автор на повеќе од 200 дела. Неговата уметност припаѓа на модерниот експресионизам. Неговите дела ги има насекаде низ светот: Њу Йорк, Хелсинки, Луцерн, Мајнц, Белград, Скопје, Штип. Од страна на одборот на црквата беа доделени признанија на помагателите на црквата, меѓу кои се најдоа многу штипјани кои несебично секогаш се тука за македонската заедница во Чикаго и околината.